Ги гледате вестите на Сител. Во студиото со вас Маријан Николовски. Вечерни вести во 9. Добро вечер. Прва посериозна размена на навреди меѓу представници на владините партнери ВМРО ДПМН и ЗНАМ. Ден подоцна премиерот смирува дека владината коалиција е стабилна. Смета дека Милошовски и Филков имале само лош ден. Пратеникот Милошовски и министерот за правда Филков имале само лош ден кога вчера меѓу себе се испратија критики за својата работа и политичка кариера, иако припаѓаат на иста владина коалиција, смета премиерот Мицкоски. Откако ги пофали како соработници, Мицкоски посредно им порача и на Милошовски и на Филков да ја смират топката. Соработката со Антонио Милошовски ја оценувам на највисоко ниво, тоа е додадена вредност и во рамките на пратеничката група и во рамките на партијата со своето искуство. Министерот Игор Филков знам со какви проблеми се соочи, знам каква состојба затекна во Министерството за правда. Континуирано на дневна основа можам да кажам се координираме и соработуваме во делот на реформите кои што се многу важни, посебно во секторот правда. Но на што можев да го заклучам, убеден сум дека се тоа ќе застане на овие два лични ставови, е дека секој има право на лош ден, па така да јас мислам дека тој лош ден и за едниот и за другиот заврши. И Милошовски и Филков денеска не сакаат да го коментираат меѓусебниот однос со критики, но и пораката на премиерот. Милошовски синоќа во интервју посочи дека министерот за правда имал слаби перформанси по однос на врските што ги има преземено за правосудни реформи. Филков пак на Фејсбук возврати дека пратеникот е неинформиран и изолиран од партијата, а го праша и за кого одработувал во моментов. Но искрен нема само меѓу ВМРО ДПМН и ЗНАМ, туку и внатре во вреди. Премиерот Мицкоски не е загрижен дека и ова би влијаело на владината коалиција, посочувајќи дека владата има добар рейтинг. Има ли проблеми со коалицијата на Карабари? Немам такво чувство дека има, напротив, имаме исклучително квалитетна соработка. Граѓаните да бидат сигурни, владата е стабилна, повеќе од 2/3 неофицијално, официјално 78 пратеника ја поддржуваат оваа влада. Граѓаните, според она што го гледам од анкетите, даваат поддршка. Огромно е позитивното мислење дека и Македонија се движи во позитивна насока и тоа представува за нас инспирација да продолжиме и понатаму да се движиме и да работиме. Партнерите во албанската коалиција наводно се поделиле околу ставовите за настап на локалните избори. Таравари сметал дека секој треба да настапува самостојно. Тој јавно посочи дека останува во владата на Мицкоски, но дека има и контакти со Ахмети, а дека тоа го прават и останатите лидери на вреди. По оваа изјава од албанската коалиција излегоа со демант дека немаат и не сакаат ништо со ДУИ. Катерина Нешкова, Сител телевизија. А првата лидерска средба Мицкоски и Филипче ќе биде утре во 14 часот во владата. Разговорите ги иницираше опозицијата, посочувајќи дека е потребна надпартиска стратегија во сите области чија реализација нема да зависи од тоа кој е на власт, а кој во опозиција. На нова форма на политички диалог, би рекол и општествен диалог, во кој што ќе се вклучат сите политички партии, пред се најголемите и секако други чинители во општеството, со цел да се изготват стратешки документи, врз основа на кои ќе се направи стратегија, врз основа на која државата ќе функционира следните повеќе од една деценија, деценија и пол или 2 децении, многу повеќе од мандатот на било која влада и било која партија или коалиција да ја води таа влада, поради тоа што во одредени области очигледно дека мораме да знаеме на каде одиме. Доколку планот опфаќа пристап стабри, како што беше во минатото за време на короната, тогаш јас такви планови не можам да прифатам. Кон што водат овие политички процеси, турбуленциите во владината коалиција и лидерската средба? Тема на вечерашната анализа. Ивана Соколовиќ најдова дали се трасира можеби пат за предвремени парламентарни избори заедно со локалните?
Судејќи по досегашното искуство, барањето за свикување на лидерска средба, особено по ваков еден турбулентен период, би било за предвремени избори. Меѓутоа, експертската јавност вели дека рано е за вакви барања, со оглед на тоа дека од една година владата ја има преземено власта во државата. Не очекуваат ново изборно соочување заедно со локалните избори на есен. Меѓутоа, добро е, велат, дека овие двајца лидери ќе седнат на заедничка маса за продлабочување на политичкиот диалог. Сепак поголеми очекувања нема до утрешната средба. Деталите ставовите на експертите во приложение. Лидерското соочување на Мицкоски и Филипче го отвора патот за политички диалог, но без поголеми очекувања, смета експертската јавност во очи на средбата на двајцата лидери. Наместо тетатет средба за стратешките определби на државата, како што бара опозицијата, дебатата треба да се води во парламентот, каде се народните избраници, велат аналитичарите. Нормално дека е добро да се има комуникација. Не очекувам искрено ништо посебно да се договара или да се преговара на таа лидерска средба. И не ме изненадува и ова понуда од Филипче да влезе да го спасува мандатот на Мицковски со лидерски средби, за почеток од моноетнички карактер, а поратаму, како што велат, ново општествен договор да направат. И тие пратеници се во собрание затоа што се представници на граѓаните. Зашто имаат да се среќаваат на лидерски средби моноетнички, монопартијски? Иако лидерските средби досега биле вовед за барање на предвремени парламентарни избори, експертите сметаат дека нема основа да се бара ново изборно соочување на есен заедно со локалните избори. Според мене нема потреба да има повторно избори, ако тие би биле заедно со локалните. Доколку не знам, имаше веќе поминато 2,5-3 години од мандатот и така натаму, или беше влезен во четвртата година, тогаш можеме да говориме за предвремени избори. Но сега искрено, навистина, мислам дека нема причина зошто би имало предвремени. И двете страни седнуваат на маса со ставови дека за темите потребен е сериозен пристап. Опозицијата смета дека потребна е и надпартиска стратегија во сите области, чија реализација нема да зависи од тоа кој е на власта, кој во опозиција. По средбата Мицкоски Филипче ќе биде јасно дали ќе биде иницирана и лидерска средба во проширен состав. Лидерите на останатите парламентарни партии пак остануваат воздржани. За албанскиот коалиционен партнер лидерска би било губање на време. Дуи пак условува со анкетна комисија за Кочанската трагедија. Ивана Соколовиќ најдова, Сител телевизија. Советот на јавни обвинители застана за државниот обвинител Љупчо Коцевски. Само тројца од членовите се согласни со барањето за негова смена. Советот на јавни обвинители не сака Коцевски да замине од позицијата државен обвинител. По расправа пократка од половина час и зад затворени врати беше донесено негативно мислење за владиниот предлог за разрешување на првиот човек на обвинителството. Одлуката ја поддржаа 6 членови на Советот. Позитивно мислење или поддршка на предлогот за разрешување имаа тројца членови. За обвинителката Маријана Илиеска и членовите избрани од собранието Кети Петкова и Ардијан Демири прифатливо е Коцевски да замине од функцијата. Членовите на Советот, разгледувајќи го предлогот на владата на Република Северна Македонија по однос на разрешувањето на јавниот обвинител на Република Северна Македонија, донесе одлука со мнозинството гласови на членовите на Советот и дава негативно мислење по однос на предлогот на владата за разрешувањето. Зошто Советот смета дека треба Коцевски да остане државен обвинител, јавноста не можеше да слушне. Пред почеток на седницата, повикувајќи се на закон, 9 членови едногласно одлучија дека сакаат во салата да бидат сами. Така се штител интегритетот и угледот на јавниот обвинител. Коцевски во својот одговор изнесувал и податоци за дисциплински постапки против вишите јавни обвинители Цветановски и Хајрулахи. Јавноста беше исклучена се заради заштита на угледот и интегритетот на јавниот обвинител, како и заштита на податоците кои што беа содржани во доказите кои што јавниот обвинител ги достави заедно со произнесувањето по предлогот. Негативното мислење, подкрепено со аргументи, Советот има обврска да го испрати до владата.
Во меѓувреме, премиерот најави дека постапката за разрешување на Коцевски ќе биде во мирување, бидејќи обвинителите работеле на расветлување на кочанската трагедија, а во тој процес покажале резултати. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Двајца од повредените кои беа на лекување во Грција и еден во Шведска денеска се враќаат. Најголем број на пациенти и натаму има во Србија и во Бугарија. Посебен дел за изолација, каде што ќе бидат сместени пациентите кои што се уште имат отворени рани, каде што можноста за инфекција на раните е исклучително висока. Останатите пациенти ќе бидат сместени на оделенија каде што нема потреба од изолација. Вкупно во клиниката има 191 легло кое што може да бидат искористени и сме подготвени максимално да ги ставиме на располагање за сите оние кои што ќе имаат потреба од рехабилитација. Во однос на тоа како ќе се одвива рехабилитацијата во периодот кој што следи, се зависи од тоа на кој начин ќе се прави репатриација на пациентите во Македонија, по нивното враќање и во зависност од тоа каква е симптоматологија, односно тежината на симптомите со кои што е направена триажата, се испратени на лекување во странство. Поради страфот да сведочи во негово присуство, Кешишов побара, а судот го отстрани Палевски од судница. Обвинетиот денеска тврдеше дека бил вклучен во подготовките, но дека не знаел дека ќе бидат извршени убиства. Кешишев дури чувал стража, го видел Палевски со пиштол, потоа слушнал истрел, па го повикале да помогне да ја закопаат Вања во местото Бразди. Палевски потоа ги исчистил лопатите со спреј ВД-40 и на 500 метри, од каде го закопале девојчето, му наредил на Кешишев да ги фрли лопатите покрај патот. Обвинетиот Кешишев денеска одговараше на прашање на одбраната и обвинителството, но Палевски беше отстранет од судницата по барање на одбраната на Кешишев, бидејќи му било страв да одговара пред него. Се свртев едно 3-4 пати да видам што се случува. Првиот пат разговара, гипекот беше отворен, не знам зошто бев подалеку. Потоа се завртев, видов дека копаат. Последниот пат кога се завртев, палча во раката држеше пиштол. Тоа јасно се гледа, не беше многу далеку, околу 20 на метри. Пак се свртев и слушнав истрел, пукање, ама никако тапо, како неприслушно. На крајот ме викна да побрзаме да се затрупа телото, пак не го видов телото зашто беше покриено со земја. Сведочеше Кешишев на денешното рочиште. Дупката каде што беше пронајден мртов Панче Жижовски, а копале Кешишев и Велибор Манев 1 година предходно. 1 месец секоја недела оделе до местото, Манев копал, а Кешишев исфрлил земјата. Кешишев мислел дека копаат злато. По некое време го прашал Манев зашто е дупката, пошто дознал дека е за киднапирање. Третиот пат кога отидовме исто во недела, јас и Велјо влеговме подлабоко во дупката и тогаш ми кажа дека за ова не треба никој да знае, зашто може и глави да летаат. Ме предупреди да имам дознаење бидејќи дупката била замислена за намена за киднапирање на лица. Четвртиот пат ја завршивме дупката, Велјо изстави поклопец и се вративме назад во штабот и му кажа на Палчо дека се е во ред и дека има длабочината. Кешишев не видел кој и како губил Панче, отколку дознал дека е мртов, не пријавил зашто бил збунет и Палевски му забранил да ги напушти просториите на партијата. Палевски во телефон му бил мемориран како царот, а Кешишев ги исполнувал сите наредби кои му биле дадени од Палевски. Според неговиот адвокат, тој бил заложник на дел од обвинетите и постапувал како ќе му наределе. Нема никаква улога во извршување на грабнување, а уште помалку во извршување на убиства. Самите слушнавте дека истиот бил во положба на подчинетост на останатите обвинети. Истиот сам посочи дека никош не му било давано да даде било каков заклучок, било каков збор. Според адвокатот на Палевски станува збор за хајка, а Кешишев правил драми во судот. Ако посочи Палевски да потврди, зошто бараше Палевски да излезе од судењето? Зошто не се соочи со него и да го каже тоа јавно? А второ, значи ни еден од нив, нити Велибор, нити Кешишев, кажуваат јавно дека биле таму, ама чуле не виделе. Како можеш да бидеш присутен да не видиш? На следното рочиште продолжува распитот на Кешишев од одбраната на другите обвинети. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Со барање за минимална плата од 500 евра и зголемување на сите други плати, ССМ денеска излезе на улица. Синдикатот смета дека одлуката за минимална плата од 24.400 денари е незаконска и побараа да биде повлечена. Министерот за економија тврди дека бил обврзан да ја потпише одлуката. Да си ги намалите вашите луксузни пратенички плати на минимална плата. Се додека не ги зголемите работничките плати. Зголемете ги платите затоа што немаме резервна држава. Ке си одите ви од Македонија, не ние. Верувајте, младиот
работник тинеџерот за 500 евра не ќе ни да помирисна компанија да дојде да работи. На чекор сме до генерален штрајк во целата држава. Немојте да заборавите дека работник ве бира и дека многу лесно, како предходните, од удобната функционерска фотелја ќе се симнете на тврдо работничко столче. Со 1890 денари во управа и правосудство 98% моментално вработени се под просек. Ако тоа не е срамота, не знам што е срамота. Замислите, ако не го објавивме ние до 31 март, ќе се блокираше целата држава, ќе се блокира целите институции и приватниот сектор не можеше да пресмета плати за нивните вработени. Очигледно е дека се тоа автентични протести на работниците, имајќи ги предвид нивните барања. Ние излеговме со неколку предлози, кои што за жал владата во изминатиот период не ги прифати. И тука е крајот нови вести. Следните се во 23. Имајте пријатна вечер.